Здраво на сите. На Instagram DM добивам многу пораки што опрема користиш, како ти се свиѓа Sigma-то, што камера сликаш, за улична фотографија што користиш, така да. Се одлучив да направам едно видео и ќе го препраќам тоа видео на секој што ќе ме праша за оваа информација. И лично ми е многу драго што имам има голема желба за оваа уметност во нашата држава. И исто така мора да спомнам од Србија зашто имам доста пораки од Србија. Почнуваме одма. Камерата со која фотографирам најчесто, ќе ја видите сега, само да ја земам, да го ставам таму GoPro-то и идеме. А ова е my best friend for life. Со Фрајдов се дружим од 2014-та, купен е у Виетнам за некои си 2200-300 долари од Ханој. Фората таму што кога го купуваш нема не плаќа данок, па немаш гаранција некаква, не знам како што му беше муабетот, али го земав и бев 100% сигурен дека нема да има проблем. До сега да чукнам у дрво или било што, до сега немам проблем со него. Бил на секаде со мене, низ снежни олуји у Непал, монсуни у Таиланд и Индија, некои дождовни бесни бури во Индонезија, на вулкан сега чувавме со него. Песочна бура сум начекал во Индонезија и сум начекал исто во Африка. Патагонија бил со мене. Патагонија носи де врне, де сонце, значи свашта. Исто, ги документира фрибарите во Шкотска, цело време на големи бранови, прскање во одоците страни, мали огнема, нема гајле. Исто ми се дешаваше во Шри-Ланка. Значи, до сега, од него сум најзадоволен. Супер работи со Sigma леките, поготово арцеријата, супер работи со Prime леки, супер брз фокус. Проблем имам само со видеото, зашто нема аутофокус, но сум дуал пиксел. И за стил видео, каде што сабјектот не мрда многу, е окей. Но за влогање поготово е катастрофа, не можеш ова да го извадиш, значи дисплот е фикстен, тоа е тоа, не мрда, крај. Инаку квалитет вади супер. Снимам 50 фрема, ипак, ако сакате да снимате, да правите видеа или да влагате длабоко у синематографија, па и влогање, земете нешто ново. Мене ми стига сега најновиот, MPS-ката ми стига, ќе ја користам најчесто за видеа, но сепак за фотографија не планирам да го менувам у наредните 5-10 години. За све е совршен, за лендскејп фотографија ако сте, значи издржува у секаков вид на климатски промени. Значи дали врне, дали сонце, не е битно, ќе издржи се. У снегови, у супер ладно и сум идал до минус 20, не се гасал. Што е многу битно. Издржува све, значи тука е партал прајање, не знам колку може да видите. Пајано, гребено, кога сум имал сталак сум го ставал на камења, на какви, на свашта. Тоа е тоа со Canon-от, го враќам назад на сталак да може да снимиме по-добро остатокот од опремата. Со Canon 5D најчесто го користам ова топче, ова 50mm 1.4 кој имам купено за 520 долари од Америка, сега на пазар може да се најде за некој си 340. На неа имам поларизатор, не може да го изгледам сада, не го вадам. Ова е поларизатор. Песката има пајано доста, значи малце растресена, треба да ја сервисирам, но со неа ги имам направено најдобрите портрети у задњиве 5-6 години. Поминала низ преку 40 држави. Ми се свија тоа што не е премногу тешка. 3 години реши да ја сменам заради тоа што ми требаше малце простор. Но не ми требаше простор како 35-ка на кадрот, него ми требаше нешто измеѓу. Тоа ќе ја најдов 40-ката. Canon 40mm Pancake. Супер брз фокус, аутофокус, и ја купив за 160 фунти од Шкотска. Значи, другарчево ми го смени животот. Сум презадоволен на улица. Поредко ме забележуваат кога идам да фотографирам, значи не е толку доминантна. Супер е лесна и вади супер остра фотографија. Во Америка, ако имате некој да доаѓа или да ви донесе од таму или вие да идете таму, ќе најдете за многу ефтини пари. За 120-130 долари може би, ако не ги поевтино. Значи тие две леки, овие два прајма ги користам најмногу. Друга лека е таа моментално што е тука и сега ќе треба да ја земам. Оп, 40-ка да снима. 40-ка е многу добри за видео, и сега да ви кажам. Ова е Sigma 24-105 Blenda 4 Art серија. Купена е 900 евро од Pix Plus, отров скапал, знам, али дечките имат квалитет. Све што имам купено таму, знам много работи купено, една-две, нема везе. Све што ми е таму е супер квалитетно и супер сум задоволен, нема ли до сега никаков проблем. 24-105 ја користам најчесто за лендскејп. Супер брза, супер оштра,
Што да кажам за неа, само да не си гадка во мене, да не знае да чува леки и ќе биде уште подобра. Како и да е, ликата сега може да се најде за некои си 500-600 евра, може и помалце, добро. Мојата не е веќе добра, мислам супер, оштра е, само многу изгревана. Како и да е, објектив кој би го препорачал и би го купил повторно. 24 ми е супер доволно за лендскейп, 105 ми зумира доволно, ако сакам, например, рецимо сега сме у Непал и имам пред мене Анапурна, сакам да ја влезам малце да сликам некој дел од планината и да зумирам, ми е доволно. Чи тоа е за Сигмата, супер задоволен, ова е 18-135 EFS, значи ова е само за кроп за 60D. Ова ми е првата камера што имам купено пред 11 години, мислам, не ми е прва, прва ми е Canon Nikon D40. Купив од Америка пред 10 години. Пред 10 години за 1500 долари. Се поземи в пари, ги вратив одма и го земав ова. Оваа лека е сол направена. Целата е крцка. Оваа камера сега е користи Edit. Она си фотка со неа, фотка у RAW. Си фотка со оваа лекја, си фотка со 40-ката. Сигмата не пасува. Да знаете, ќе ви треба адаптер за тоа. Тие се околу 150-200 евра. Окей, идеме на така. За... Редко користам, значи многу редко, имам до сега само два филма развиено. Ја користам практиката. LT30, поклон ми од дед ја купи у Франција, ми ја купи од... Thrift Shop? Не. Како си кажа? Не, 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 Thrift Shop, како си кажа, како си кажа? Ја купи од Франција, од Pawn Shop. 50 или 150, или ако било поише го чува, ќе му те паје. И немам појма што... Имам добри фотки на преносна аналогна фотографија, може ќе ви ги покажам некој ден. Наредно, обавезно термос со кафе. Чека се напија малце. Перуанско, стронг. Овие две средства за чистење објективи се купени пред 9 години. Пуни се до врв, бам бам, значи толку ги чувам ја моите леки, затоа се изгребани, затоа се пуни со прашина, тоа е све. Али у Lightroom си ја чистиш фотката. Германски бренд Kunsten Freiherren и бам. Ова е мојата канцеларија. MacBook Pro 13 инчи 2014-15 година. Retina дисплеј. Со Lightroom, со Photoshop. Ја лично Photoshop не користам, користам само Lightroom. Lightroom CC е профи. Си ги фрла сликите на iCloud и немаш гале, свети е супер зачувано. Значи, ова е мојата канцеларија. Све што гледате, дали е видео, дали е фотка, дали е whatever, е направено на овој лаптоп и сум презадоволен. Наредно е iMac, овој не сакам да го менувам, фората е тоа што има многу аутлети, значи имаш два USB, две мали USB, имаш за SD картица. Новиот лаптоп нема за SD картица, треба да купиш екстендер, па да нема да отлучаш што ти е основен сервер. Значи си купил нов лаптоп од 1000-2000 евра и треба да купиш пред екстендер за да ставиш SD картичка. Па да, да не се нервирам за джаба. Како да е? Добро дојдовте у мојата канцеларија. Стално го видам на фоткање. Дали е тоа Европа? Дали е тоа Азија? Дали е Јужна Америка? Дали е Африка? Не се бил во Австралија се уште. Знам каде ќе идам да фоткам, знам што да очекувам, идам у Бангкок, знам што ќе ловам, ќе ловам стрит вендорс, односно улични продавачи. Знам ќе идам во Аргентина, ќе сликам најубави планини, ќе сликам најубави пейсажи и т.н. Ми треба нешто за инспирација. Тоа е обично книга, значи 90% е книга. Ако идам во Аргентина, носам нешто да се наладам, ако идам во Европа или Америка, носам Доротеа Ланг, не знам дали сте читале, дали ја воопшто познавате. Значи таа е една од нешто ги обожавам фотографија. Седма ми е листам книгава. Ти сум мислал 100 пати и 100 пати и 100 пати ќе листам и 100 пати ќе листам и стало ќе ми инспирира секој ден. Искачам од дома ранецот, камерата све, идам седно да пијам кафе, отварам ја листам книгата. Те мотивира, те инспирира да земаш камерата и пукаш све што ќе најдеш. Number one за мене, омилен фотограф на сите времења е Стив Маккури. Имам неколку книги од него, но ќе правам посебно видео за книги од фотографија кои ми инспирираат. Значи тоа е тоа, прво македонско видео. Ако ви се свига, најди ме на Instagram, follow Драган Тапшанов. www.tapshanov.com. Никаде не престанаш, само фоткај, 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 фоткај и ќе станеш подобар. Гледај YouTube туториали, читај книги. Ако ви интересира нешто, прати порака, кликај лайк или дислайк. Се гледаме наскоро. Бај! Еј, заборив! Само фоткај, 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 фоткај и ќе станеш подобар. Се гледаме!